Тони Јакимовски, актуелниот началник на СВР Скопје, е предлогот за првото столче во Бирото за јавна безбедност на местото на Лазе Велковски, чие разрешување се очекува денеска на барање на министерот Спасовски, дознава Алфа од свои извори во владата. Според нив, името на Јакимовски е стигнато и на Илинденска, со цел да биде ставено како точка на дневен ред на денешната владина седница. Според нашите извори, Јакимовски е солуција понудена од повисоки инстанци. Во прилог на ова говори неговата досегашна биографија, во која стои дека тој бил дел од МАРИ, Регионалниот центар за регионална иницијатива за миграција, азил и бегалци, Скопје, а како дел од овој тим, со одлука објавена во Службен весник во септември 2008 година, Јакимовски е именуван и за член на меѓуресорската група за креирање на миграциона политика на Република Македонија. Според ставот на премиерот, во врска со разрешувањето на досегашниот и именувањето на новиот директор на БЈБ, општиот впечаток е дека Велковски е лице за кое Заев има високо мислење. Па дури и инсистирање тој да остане да му служи на Министерството за внатрешни работи и покрај грешката што според експертите е кривично дело. Колку за потсетување, Велковски без потпис од министерот издал налог службено лице со полициски Рендж Ровер да ја превезе неговата ќерка и нејзините другарки на летување во Грција. Заев вчера рече дека нови предлози за наследник на Велковски нема, оти биле изненадени од случувањата. Ние не се надевавме дека ќе дојде до таква грешка која што е направена и секако Лазе Велковски е еден од првите директори кој што е поставен од страна на оваа влада. Пред една година и месец отприлика е поставен за директор, затоа и немаме воопшто размислувано. Јас верувам дека ќе ни треба и време да најдеме вистинско решение со добра анализа за ова место, доколку секако владата одлучи да постапи по предлогот на министерот Спасовски. Премиерот вчера демантираше дека барањето на Спасовски Велковски да биде разрешен е резултат на веќе подолго време внатрепартиска пресметка и несогласување во раководството на СДСМ. И извори на Алфа пак во партијата уште одамна тврдат дека постојат повеќе табори на Бихаќка, чии односи се уште позатегнати и тензични, особено последниве месеци.